Денес истече рокот за почеток на изградба на хидроцентрала на Блатечка река, кај селото Блатец. Жителите од ова село со години се борат против овој проект, кој според нив им ја загрозува егзистенцијата и ќе ја девастира природната околина со непоправливи последици. Дали со истекот на 7 март за нив ризикот е завршен? Да, со истекувањето на денот 7 март, за нас сѐ уште постои ризик, иако концесионерот нема право да се доближува до местото каде што треба да се гради хидроцентралата, меѓутоа ние заради искуството од досегашните, нели, 10-годишни барања и 10-годишно опстојување на проблемот, ние остануваме концентрирани и по овој рок будно да ја следиме состојбата. Дали ова значи дека стражите ќе прекинат? Стражите во тој домен како што беа досега нема да бидат, меѓутоа внимателноста и целата ангажираност околу тој проблем продолжува. Значи, ние остануваме будни, со поопуштен дел, меѓутоа будни и понатаму ги следиме состојбите на терен. Постои ли страв дека владата би можела на истата компанија повторно да им го продолжи рокот и да се влезе во нов циклус на проблеми? Секако дека постои, тоа заради долгиот временски период кој што ние се бориме против оваа концесија, и сега, нели, постои страв дека може ќе продолжи, меѓутоа веруваме дека сега овој пат владата ќе се надмине себе, ќе ги види сите наши апели, барања и причини и ќе донесе одговор или ќе ја поништи оваа концесија во интерес на нас, жителите на Блатец.